Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. Печалбарите ја раздвижија економијата во Полошко. За празниците поголем број селеници се вратија дома. Мухамед Али е од гостивар на прием кај Таравари, физичарот кој се образува на престижни универзитети во Европа. Православните верници утре на Бадник и на Божич ќе може да се причестат во храмот Свети Кирил и Методи во Тетово. Печалбарите ја раздвижија економијата во Полошко. За време на празничните денови поголем број селеници се вратија во своето родно место. Со доаѓањето на иселениците во своите родни места се раздвижи економијата во Полошкиот регион, се зголеми прометот во трговските и угостителските објекти. Градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи вели дека се очекува подобра зима од економски аспект. Имајќи го предвид фактот дека ние сме град каде што економијата претежно е базирана во сервисите што ги дава и дека најголемите консументи на тие сервиси секогаш биле нашите сограѓани кои живеат во западноевропските земји, имајќи го предвид фактот дека преку летото имавме комплетен застој на овој начин на собирање на средства и обрт. Овој период, поради фактот што имаме зголемување на бројот на нашите сограѓани кои доаѓаат тука, во однос на економскиот капацитет на градот очекуваме подобра зима. И градоначалникот на општина Боговиње Альбон Джемаили вели дека се добредојдени средствата кои ги трошат печалбарите во нашата земја. Преку лето, тие не се дојдени тука и тоа видовме во таа ситуација дека немаме ни прилив на пари, тие се добродојдени секогаш, на крај тие доаѓаат дома си доаѓаат, кога си доаѓаат дома тие трошат, носат и пари носат и тоа многу влијае во нашата економија тука. Според неофицијални информации се организираат свадби и веридби, па оттаму градоначалничката Арифи со порака граѓаните да се воздржат од групирања, бидејќи ќе има време понатаму и за убави настани. Ние неколку пати апелиравме и апсолутно ја користиме секоја прилика, па и ова, да за убавите фини работи има време за чекање. Секако дека ние поминавме многу тешки месеци, така да не дојдеме во ситуација пак да ни се зголеми интензивно бројката, која е за сега намалена. За да немаме такви ситуации, апсолутно секој веселбите, забавите да ги остави за време кога тоа ќе може да се направи. Поради гужвите кои се создаваат со доаѓањето на иселениците, лекарите пак стравуваат дека за 2 недели може да има покачување на бројот на нови случаи со COVID-19, доколку не се почитуваат мерките за заштита. Годинава што започне ќе биде година на рестарт и заживување, рече председателот на владата Зоран Заев на денешната пресконференција, додавајќи дека владата ќе продолжи да инвестира во народот, помагајќи им на оние на кои им е потребна помош. 2021 година е година на економско заздравување. Буџетот за 2021 година е составен дел на среднорочната буџетска рамка и процесот на среднорочно планирање 2021-2025. Овој буџет е значаен придонес кон стратегијата за економско заздравување и забрзан раст кој се состои од 4 столба. Прво, економско заздравување од COVID-19. Второ, забрзан, инклузивен и одржлив економски раст. Трето, зајакнување на конкурентноста на приватниот сектор. И четврто, развој на човечките ресурси и еднакви можности, преку кои ќе се обезбеди макроекономска стабилност и финансиска одржливост, заздравување на економијата и забрзување на економскиот раст.
Во 2021 година обезбедуваме одржливост, рационализација на трошењето преку оптимизација на расходите на јавната администрација, дигитализација на јавните услуги, како и прецизни проекти со цел ефикасно справување со епидемијата. Дополнително, обезбедена е буџетска резерва и во овој случај на продолжено траење на пандемијата. За 2021 година проектиравме и огромна развојна компонента. Најголем дел од конкретните проектирани капитални проекти. За капитални проекти 83% се расходи на конкретни проекти кои што живот значат за граѓаните. Тоа значи дека ќе продолжиме да инвестираме во патната и железничката инфраструктура, енергетиката, гасификацијата, градинките, болниците, училиштата и животната средина, комуналната инфраструктура, како и во изградба на социјалните станови. Клучен капитален проект нормално е коридорот 8, главната артерија, која и инфраструктурно ја поставува Северна Македонија како крстопат помеѓу соседите, а ги поврзува Јадранското море и Црното море. Мухамед Алија од Гостивар е пример на успешен млад човек кој плива во водите на науката. Овој физичар се школува на престижни универзитети во Европа, каде е вклучен и во истражувачки тимови. Алија денес беше на прием кај градоначалникот Арбен Таравари. Младиот гостиварец Мухамед Алија гради европска истражувачка кариера во областа на физиката на ниски температури. Тој е докторант на Институтот за технологија на висок напон и електрични системи на енергија при Техничкиот универзитет во Брауншвајг, Германија. За неговиот успех говори и фактот што е дел од тимот на истражувачкиот центар Лаплас на престижниот француски универзитет Тулус. Алија денес беше на прием кај градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари, кого го запозна со својата работа и научна дејност. Сега сум трета година докторатура. Институтите во Германија и Франција каде што се едуцирам имаат искуство во областа на плазма физиката на ниски температури веќе 30 години. Освен истражувачката дејност, сакам да кажам дека ми причинува задоволство и кога можам моето знаење да го пренесам на нови студенти кои се интересираат за науката. Во оваа прилика би сакал да искажам благодарност за укажаната чест што сум денес во општина Гостивар. Нашата држава, а посебно Гостивар, има повеќе потреба од квалификувани стручњаци, како што е Мухамед. Затоа сметам дека треба да остане во родниот крај, откако ќе ги заврши студиите, за да даде придонес во земјава, рече градоначалникот. Ние сме многу горди како гостиварци кога слушаме за вакви луѓе дека постојат во научниот свет. Ние како општина се обидуваме да ги промовираме, за да тие бидат рол модел за нашите деца и младите луѓе. Пред неколку дена тука беше и Кимет Јусуфи, па и Илир Снопче и полно други луѓе кои што се амбасадори на општина Гостивар, заедно со спортистите. Нормално, нас не ни преостанува друго нешто, освен да се гордееме и да навиваме за нив, тие да го промовираат нашиот град. Алија од градоначалникот Таравари доби плакета со символот на градот, Саат Кулата, како и вратоврска. Православните верници се подготвуваат за Бадник и Божич. Од Тетовското архиерејско наместништво информираат дека верниците утре и на Божич ќе може да се причестат во храмот Свети Кирил и Методи во Тетово. Апелираат верниците да ги почитуваат мерките за заштита. Верниците од православна вероисповед се подготвуваат за еден од најголемите христијански празници – Христовото раѓање Божиќ. Во пресрет на овој празник голем дел од нив го практикуваат постот. Од Тетовското архиерејско наместништво информираа за деновите кога верниците ќе може да се причестат во храмот Свети Кирил и Методи во Тетово, каде што на Бадник и на Божиќ ќе се одржат празнична утрена богослужба и света божествена литургија. На Божиќ во сите храмови на Македонската православна црква, вклучително и во нашата епархија, Тетовско-Гостиварска православна епархија, ќе биде богослужено празнична утрена богослужба и света божествена литургија, на која што верните ќе може да се причестат со светите тајни на телото и крвта Христови. Исто така да напоменеме дека и на Бадник ќе има света причест и во сите денови кои следуваат до крајот на седмицата ќе се богослужи света божествена литургија за на тој начин да се празнува рождеството Христово, бидејќи ни доаѓаат и други пропратни празници како што е соборот на Пресвета Богородица, светиот архидијакон Стефан и така натаму.
Од Тетовското архиерейско наместништво апелираат до верниците да се почитуваат мерките за заштита во православните храмови, кои ќе бидат отворени сите престојни празнични денови. Оттаму додаваат верниците да ги слават празниците во кругот на најблиското семејство, со цел оваа нова година да се успее во борбата против пандемијата со коронавирусот. Се уште не е утврден идентитетот на мртвиот маж кој на 31 декември 2020 година беше извлечен од Вардар, близу гостиварско Чегране. Обвинителството потврди дека смртта настапила насилно, а на телото имало прострелни рани од огнено оружје. До овој момент останува неразјаснето кој е мртвиот маж што беше извлечен од Вардар близу гостиварско Чегране на последниот ден од ланската година и што точно се случило. И по 5 дена откако беше извадено телото, идентитетот на починатиот не е утврден. Јавното обвинителство ги потврди првичните сознанија дека смртта настапила насилно од огнено оружје. Повеќе детали како се случил трагичниот настан засега нема. Од јавното обвинителство информираа дека случајот го проверуваат заедно со останатите надлежни институции. Во нивното соопштение се вели: идентитетот на починатото лице до овој момент не е утврден. Лицето има огнострелни повреди на телото, со што е потврдено дека станува збор за насилна смрт од истрели од огнено оружје. Предстојат детални проверки и извештаи со кои треба да се утврди причинско-последичната врска за настанување на смртта, зашто јавното обвинителство и надлежните органи во континуитет преземаат действија. Безживотното тело на маж на возраст меѓу 30 и 40 години беше извадено од Вардар на 31 декември 2020 година, откако околу 13 часот и 30 минути во полициската станица Гостивар било пријавено дека под мост меѓу селата Чеграни и Тумчевиште бил забележан човечки труп. Основното јавно обвинителство Гостивар изврши увид на лице место, а по наредба на јавен обвинител врз телото е извршена обдукција. Во продолжение деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Полициски службеници од Гостивар денеска околу 10 часот и 15 минути лишиле од слобода 32 годишник од Гостиварско Здуње, поради основи на сомнение за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори, а во чиј дом при извршен претрес на 2 јануари годинава била пронајдена марихуана. Тој бил задржан во полициската станица Гостивар и со соодветна пријава денеска е изведен пред судија во претходна постапка на Основен суд Гостивар, кој му определил мерка притвор од 30 дена, пошто тој ќе биде спроведен во КПУ затвор Скопје во Скопје. На 2 јануари во периодот од 12 до 20 часот на подрачјето на СВР Тетово била спроведена акцијска контрола за брзина, во која биле откриени вкупно 120 прекршоци за пречекорување на максимално дозволената брзина. Од нив 89 прекршоци биле на Тетовското подрачје, а 31 прекршок на Гостиварското подрачје. Покрај ова реализирана и контрола на возачи кои управуваат возила под дејство на алкохол, при што биле откриени 5 прекршоци, сите на Тетовското подрачје. Во вчерашните контролни активности откриени и законски санкционирани биле и 33 други видови прекршоци. Инаку од започнување на примената на измените и дополнувањата на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата на Тетовското подрачје за истечена регистрација повеќе од 6 месеци, според член 344 став 3 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, досега времено се одземени вкупно 5 возила. Тие согласно законот ќе бидат задржани 90 дена во полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово.
Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието и имајте убави празнични денови. Пријатно!